Те се приполни. Се помлади пациенти се со тешка клиничка слика. Инфектолозите предупредуваат дека новиот Делта сој не само што е позаразен, туку и болеста е потешка. Доктор Фадел Цана од инфективната клиника за телевизија 24 вели дека хоспитализирани се пациенти со примени две дози на вакцина. Но нема пациенти кои веќе прележале COVID-19, а токму тие според мерките на владата не смеат да влезат никаде по 45-тиот ден, а тие треба да имаат предност, додека вакцинираните, иако се заразуваат, влегуваат со сертификат секаде. Исто така е важно дека најмногу од пациентите што се примени овде на инфективната клиника се пациенти што примиле две дози вакцини, а нема регистрирано пациенти што го прележале ковидот па повторно да се заразат.